Здраво на сите, како што ви ветив, следува видео за анализа за макроекономијата, а со тоа анализа на берзите и анализа секако на крипто пазарот. Но пред да кажувам било каква анализа или предвидување за очекувањата мои за берзите и секако за крипто берзата, секогаш јас се осврнувам на макроекономијата и на индикаторите од макроекономијата, за да можам да дојдам до една целосна слика и да можам после со самодоверба да кажам било какво предвидување за финансиските пазари, како и за криптото. За тие што ме следат поодамна, знаат дека јас сум имал многу пати точни предвидувања за макроекономски случувања, како што во 2021 го предвидов биткоин дека ќе дојде до еден нов рекорд. Во тоа време скоро 70.000, јас го предвидов дека ќе биде 75.000, така да бев тука многу близко. За Етериум кажав 5.000, така бидна 4.850 беше чина. Али тоа беше во 2021. После тоа ја предвидов исто така за тие што од поскоро ме следат. Во 2022 предвидов дека ќе има висока инфлација и дека ќе има и рецесија исто така. И како што лани кажав, дека за ова година, за 2025 година, дека ќе има рушење на нови рекорди на берзите и така бидна нови рекорди во индексите на сите пазари, вклучувајќи како носечките индикатори на Америка. Берзите во Америка рушеа рекорди и секако биткоин рушеше рекорди, онака како што очекував. Јас уште во 2022 предвидов дека биткоин во наредните 2 години може да стигне и преку $100,000 и стигнавме во еден момент до $126,000. Така да, сето тоа не би можел да го кажам со таа прецизност ако не ги следев овие макроекономски индикатори што баш денес ќе ги споделам со вас. Тоа е еден од главните индикатори и најверојатно и најглавниот индикатор. Како што гледаме во Америка имаме на последниот втор квартал 3,8% раст на БДП. За разлика од ЕУ, каде што веќе со години е стагнатна под 1% раст на БДП, практично тоа тука нема ни раст. Дури имавме одредени квартали каде што беше негативен раст, односно во минус, така да се уште ЕУ се мачи како што очекував да ја поправи својата економија и со тоа секако пазарите на европските берзи да бидат уште попозитивни од тоа што моментално се. Долгот е исто многу битен за како една економија се одвива и колку таа економија е здрава. Во случајов и на САД и на ЕУ, двете имаат висок долг према својот бруто домашен производ. Во случајот на САД е високи 134,3% од БДП задолженост, што е високо алармантна бројка и висок процент исто така. Кај ЕУ е 88, скоро 88% од БДП, што е исто така многу висока бројка. И двете се борат се уште со инфлација, особено САД, затоа што јас го очекував ова од САД да биде некаде околу овој процент на инфлација, затоа што политиките на Трамп за тие трговски војни, со тоа Доналд Трамп дојде до многу добра позиција за САД, да може да избоксува добри трговски договори и со тоа да го намали дефицитот на САД. Но меѓутоа тоа на краток рок значи дека може и ова инфлација да се врти околу 3% и се додека не се стабилизира, затоа што доста од фирмите што се во САД се фирми што имаат голем дел или може би вкупниот дел на производи што се увоз од ЕУ или од други земји, или како што е во случајот со последните тарифи према Кина, така да ќе видиме и тоа како ќе се одвива. Невработеноста кај САД и покрај тоа што е, да речам, умерено ниска невработеност, со последното што видовме дека имаше помалку вработување од очекувањето, но сепак јас би рекол до 5% тоа е еден добар процент
за здравјето на една економија. Така да 4,3% невработени во САД е добра бројка за САД во оваа ситуација како што е. И кај ЕУ е таа невработеност доста повисока и е 6,3%. Монетарната политика и каматните стапки на централните банки САД се уште ригидно ја чуваат својата каматна стапка доста прилично високо за еден тип на една таква потрошувачка економија како САД, додека веќе ЕУ одамна има пуштање во оптек повеќе пари, повеќе средства, пониски кредити, 2,15 поточно. Така да, кога ги гледаме овие работи и кога ги сумираме, гледаме дека тоа што треба да следи во Америка е и понатаму да има олеснување на каматните стапки. Залихата на пари, односно М2 залихата е круцијална и е многу битна. Како што можете да видите тука на екранот, тука ги имаме двете криви каде што покажуваат залихата на пари за САД и залихата на пари во ЕУ. Таа сивата крива што ја гледате е за Европа и таа плавата што ја гледате е за САД. Како што гледате, од некаде април 2023 со стагнација до некаде при крајот на 2024 имаме една, да речем, стагнантна залиха на пари, на М2 залихата на пари, но меѓутоа постапно се качува полеко и мислам дека ова качување, односно испуштање на повеќе средства во пазарите преку М2 ќе продолжи. И уште еден многу битен индикатор што би сакал да го кажам е PMI индексот, односно Manufacturing Index, тоа е индексот на производство. И во овој индекс, доколку е над 50%, во тој случај покажува дека економијата е добра или заздравува, зависи во кој дел од макроекономски тренд се наоѓаме. И како што гледате тука, споредбено повторно ги имаме САД и ЕУ, плавата крива е САД и сивата крива е ЕУ. Како што гледате, ЕУ е околу 50%, ништо значително над 50% и доста период се наоѓа под 50%. Тоа покажува дека има забавување во економијата на САД. Но меѓутоа сепак јас сметам дека овие каматни стапки, понатамошно кредитирање на фирмите ќе придонесе за да се стимулира економијата и да се подобри економијата во ЕУ. Инаку што се однесува за тие што прашуваат дали ќе има рецесија, во ЕУ да, се уште е известна, официјално рецесијата се случи, неофицијално веќе имаме 2 години, скоро 3 години во ЕУ имаме рецесија, барем 2 години сигурно. Неофицијално повторно ќе кажам, затоа што за да има официјално да се прогласи рецесија, треба да има 2 негативни квартали на раст на БДП. Дефинитивно би требало да се променат некои политики за да може да придонесат ЕУ да има постабилна и подобра економија во натамошниот период. Што сите нас не интересира се берзите секако и нашето инвестирање, нашите пари, што да направиме за нашите пари повеќе да вредат. Секако дека ова видео не е финансиски совет, туку ова видео е моја лична анализа, макроекономска анализа и анализа на берзите. Ако се навратиме 2 години наназад, ќе видиме како се движеле берзите, како што е за овој пример, плавата крива е за САД, за СП индексот, и таа зелена крива што ја гледате е за ЕУ 50 најголеми акции во ЕУ, односно Европската берза. Како што гледате, тие се доста во корелација, со оглед на што ЕУ има доста отскокнување, подрастични отскокнувања и падови. Но сметам дека тие и понатака ќе останат во корелација, но сметам исто така дека Америка би требало САД, односно SP500 индексот и NASDAQ индексот да имаат подобри приноси од европските берзи. И нови рекорди во 2026 година, затоа што како тоа што зборував пред малку за залихата на пари дека се зголемува, но меѓутоа и каматните стапки паѓаат, а понатака ќе видиме и квантативно олеснување
како што е една соодветна мерка за централните банки, понатака за да може да ја стимулираат економијата, а со тоа и да ги накачат берзите и да видиме нови рекорди, особено на америчките берзи и на крипто пазарот. Има доста прашања за многу што следат, да речеме, крипто Твитерот, сметаат дека со тоа што го следат на Твитер, гледаат дека има доста, да речеме, од крипто заедницата на Твитер, што го делат заедничкото мислење дека ова е период од 4 години и дека тој период веќе е при крај, завршен е, готово е, бул маркет е завршен и така натака. И има од друга страна има макроекономски Твитер, што се занимава со макроекономија, и таа заедница на луѓе исто така и таму има спротивставени мислења. Поголемиот дел мислат дека и во САД ќе има рецесија. Јас сум во овој другиот табор каде што мислам дека нема да има рецесија во САД. Најлоша сценарио би било една стагфлација, тоа значи да остане ова инфлација што е има моментално. И да има едно мало забавување на економијата, но мислам дека тоа би било за краток рок. Крипто пазарот очекувам еден позитивен тренд, затоа што ако се вратиме на назад 2022 година, крипто пазарот вредеше помалку и од 1 трилион. А сега денес сме околу 4 трилиони маркет капитализација. Тоа значи дека крипто пазарот покажал еден еnormно голем раст и сметам дека овај тренд на крипто индустријата ќе продолжи, како што очекував и пишав на Facebook уште на 17 минатиот месец дека очекувам корекција на финансиските пазари, вклучително и на крипто пазарот, дека се уште не е завршен бул маркетот ќе продолжи и сметам дека и до крај на годинава и во текот на 2026 ќе видиме едни нови рекорди. И како што одамна најавував, пак ќе го кажам моето предвидување, доколку Америка не купува биткоин за своите резерви, тогаш сметам дека биткоин може да достигне околу 135.000 долари до крај на оваа година. Доколку Америка почне да купува биткоин за национални резерви, сметам дека може околу 250.000 долари да достигне за еден биткоин. Заклучок на ова видео е дека очекувам и понатака да продолжи крипто бул пазарот, бул маркетот и да се рушат нови рекорди. За следни мои анализи, секако ќе постувам на овие социјални медиуми, следете ме на YouTube, на Twitter, на Instagram и на Facebook. Поздрав до сите, се гледаме до следното видео.